Слава ти на Тебе, Боже наш, слава ти, Цару Небеску, Тишител Духу на вистината. Затоа вечно со ангелите се радувам. Вику спасо, добро се мир и голема мир, Богоначенику спасо. Орден Свети Спасо Радовишки, кој се доделува за исклучителен придонест и воздигнување на културните и духовните вредности. После 3 години, Советот на општина Радовиш одлучи дека има достоен човек кој заслужи да го добие орденот Свети Спасо Радовишки. Го повикувам градоначалникот да го додели орденот. Ваше високо преосвещенство, почитувани гости, драги браќа и сестри. Многу православни христијани, не можејќи да го гледат безбожништвото, го избрале мачеништвото и кренале кон големата Голгота. Тие сватиле дека е невозможен компромис со злото и дека е невозможно лично спасение со равнодушност кон насилието на светиите и своите ближни. Слава на православието се светите Божји угодници, кои се како нови звезди што светат на сводот на Христовата црква. Се собравме и ова 2013 лето Господово, раководени од неуморната пастирска палка на неговото високо преосвещенство, митрополитот Брегалнички господин Иларион, да одбележиме 219 години од маченичката смрт на нашиот заштитник, патрон и небесен покровител Светиот Спасо Радовишки. Во чест на нашиот заштитник, Советот на општина Радовиш донесе одлука со која господинот Николајчо Николов го одликува со ова признание за неговите дела и неговиот искрен и длабок хуманизам. Орденот е признание за неговите овоземни заслуги и за сето она што господинот Николајчо го има направено за зачувување и негување на нашата православна вера, но израз на наша љубов и почит кон него. Почитуван господине Николајчо, ве повикувам да го примите ова високо признание, орденот Свети Спасо Радовишки. Ваше високо правосвещенство, почитуван владико Брегалнички, почитуван градоначалник на општина Радовиш господин Сашко Николов, почитувана пратеничка госпожа Нада Ципушева, почитуван председателе на Советот на општина Радовиш, почитувани присутни. Морам да признаам дека имам големи емоции и ќе се потрудам да со зборови ги потигна моите емоции, затоа што вечерва за мене е еден голем ден. Сега сум охрабрен. Добивањето на едно вакво признание сигурно му е на секого чест, мене особено, и мило ми е што вечерва го добивам во градот Радовиш,
кај што сум присутен постојано последните 9 години, но имав можност во градот Радовиш да присуствувам и многу одамна. Градот Радовиш е сигурно едно чудно место и велат кој еднушка дошол во Радовиш, кој се напил вода во Радовиш, го врзува ова прекрасно место. Мене ми се даде прилика, со помош на многу мои пријатели, веројатно и Божјата судбина ме наведе така, да имам можност да направам добри работи во последните 9 години колку сум присутен во Радовиш и на извесен начин тука да ја завршам својата работна кариера. Морам да признам дека размислувајќи што треба да кажам вечерва, сакам да кажам дека во животот почувствував дека на луѓето кои прават добрини им е многу подобро и полесно ги прават добрините отколку луѓето кои прават лоши работи и зли дела. Народот сепак ги препознава добрите луѓе и луѓето кои прават лоши работи. Повикувам ние народецов овде, македонски, да се почитуваме и да се трудиме максимум да правиме добри дела за народот, за нашата вера, за нашата црква, затоа што Господ тоа сигурно го враќа. Овој орден кој го добивам не е само моја заслуга. Тоа е заслуга на сите кои ми помогнаа во последниве години да го направам она што го направив. Посебно се гордеам што ја изградивме заедно со нашиот почитуван владика, со општинското раководство, со многу мои пријатели да ја направиме црквата која утре ќе ја видиме, манастирската црква Свети Ѓорги во Араовица. Јас лично се гордеам и секој момент кога доаѓам тамо слушам, чувствувам некое посебно вдахновение. Веројатно е тоа како резултат на енергијата која е вложена на тоа место. Еден човек не би направил ништо во колку нема поддршка, во колку нема идеи од луѓето кои ја водат нашата вера, со особена благодарност на дедо Иларион, кој мене ми е и духовен водач. Јас секогаш кога ќе го видам него се чувствувам појак, похрабар, поздрав и со поголема енергија за стварање. Тука се нашето општинско раководство со кое сакам да кажам дека имаме прекрасно разбирање и мислам дека со заеднички сили ќе продолжиме да правиме вакви дела понатаму. Благодарам уште едношка. Добро е што и човек кога добива вакво високо признание, чувствува дека сепак народот гледа, народот признава и народот ги охрабрува тие што стварат. Ве поздравувам сите и ви благодарам особено. Пред да започнеме да ја слушаме изведбата на хорот, го повикувам митрополитот Брегалнички, господин Иларион, кој премногу се вложи во возобновување на духовните вредности во Брегалничката епархија, а воедно и за воздигнување на култот на нашиот заштитник Свети Спасо. Повелете, ваше високопреосвештенство. Почитуван градоначалник на општина Радовиш, почитуван пратеник во Собранието на Република Македонија, почитуван председател на Советот на општина Радовиш, почитуван председател на Сдруженијето на Свети Спасо Радовишки, драги оци, свештенослужители на Олтарот Божи, драги браќа и сестри. Денеска е посебна чест и радост да се биде овде и да се слави големиот Божи угодник, големиот маченик, големиот исповедник и сведок за верата, за вистината и за татковината. Тоа е нашиот светител, Светиот Спасо Радовишки, кој што, читајќи го житието, осознаваме дека во својата рана младост, на 18-19 годишна возраст, во најубавите години од својот живот, тој се што беше земско го остави и се приврза кон вечното,
кон нетрулежното, кон Царството Небесно, предавајќи му се на Христа Бога, на волјата Бога и сведочејќи за својата апостолска вера, за верата што ја научи од своите родители овде во градот Радовиш, сведочејќи за Христа и за неговото воскресение, но исто така воедно и бранејќи ја својата татковина, Република Македонија, која што ете Бог по негова промисла не создаде овде и ни допушти овде во ова парче земја да живееме, да се радуваме, да твориме добри дела, да се спасуваме и да ја освојуваме вечноста и Царството Небесно. Секоја држава и секоја црква се мајка на еден народ. И ако сме должни да ја дадеме благодарност на мајката што не родила и не одгледала, така ни е должност да ја очуваме и татковината и црквата, по која што татковина газиме, растеме и духовно и телесно, но исто и црквата која што не благословува, осветува, прочистува и подготвува за во вечноста со Бога и со сите светии, каде што е светиот Спасо Радовишки, заштитникот. Знаеме дека е роден во градот Радовиш од православни благочестиви родители. Тука ја, како што реков, осознал својата прадедовска апостолска вистинска вера Христова и неговите родители го испраќаат кај еден пријател во Солун да го изучува занаетот за правење оружје. Зарем ова не кажува нешто, тие не го испратија на друго место, туку го испратија во тогашна цела Македонија, кој што за жал тој дел сега е поробен, таму, за да го изучува занаетот, да прави оружје, со кое што ќе треба да биде подготвен и тој и народот негов, да ја одбрани и својата вера и татковина. Еден ден облечен во турски алишта, поминувајќи по пат, го забележале турците и го прашале што е тој, муслиманин или христијанин. Тој не сакал да им одговори, но тие биле упорни и тогаш го натерале да ја каже исламската молитва со која што сите тие преку тоа се осознават и преку кој што се утврдени во исламот. Но овој ја исповедал верата, искажувајќи го символот на верата, верувајќи во една света, соборна, вселенска и апостолска црква, онака како што светите отци го напишаа, потврдија и запечатија со силата на Светиот Дух во 325 година во Никеја и во Цариград. Тогаш тој бил одведен кај муслиманите, бил предаден, му било нудено големо богатство, но тој ништо не сакал да прими од сето земско и трулежно, но и понатаму силно ја исповедал верата Христова. Најпосле веќе кога виделе дека не се откажува од Христа и од верата, бил убиен и пострадал маченички за Христа, онака како што и денеска сте сведоци и гледате како страдат христијаните на Блискиот Исток. И денеска црквата Христова добива нови страдалници, нови маченици, нови сведоци за верата, за вистината и сведоштвото за воскресението Христово. Денеска е посебна радост што еве ја возобновивме древната традиција, а таа традиција беше и се славеше Спасителот кога имавме и своја држава и своја црква. Овој светител како свој се славеше од своите се до укинувањето на Охридската архиепископија во 1767 година. Се славеше се додека нашиот народ пееше и го славеше Бога на свој мајчин јазик. Кога дојдаа поробувачите, верните и новерните, исти по вера и различни по вера, кога ги освоија овие простори, тогаш престана славењето на овој маченик, а пак оние кои што ни се соседни и исти по вера, за жал, лажеа и сведочеа дека е од родот нивни. Но Бог, кој што е вистина, живот и воскресение, повторно ја воскресна ова традиција, ова славење, ова честување, и еве денеска ние сите стоиме заедно пред Светителот, благодарејќи му за неговата заштита, за неговата закрила, охрабрувајќи се со неговата храброст,
и смелост што ја покажа пред иноверните, кој што посведочи и за родот свој и за верата своја прадедовска православна и посреда маченички. Денеска посебно сум радосен што еве нашиот ктитор, господинот Николајчо Николов, го доби овој орден. Орден на заслуга, заслужен орден. Го доби затоа што покажа посебна почит, внимание, љубов кон својата вера, кон мајката православна црква, кон својата матична национална црква, Македонската православна црква, Охридска архиепископија. Изгради со своји средства еден велелепен манастир посветен на светиот великомаченик Ѓорги во Раовица, кој што постана покрај овој велелепен храм кој што го изгради нашиот ктитор господинот Ристо Гуштеров, уште едно светило, уште еден бисер, уште еден украс на духовната радост на сеправославниот македонски народ. Исто така, како надлежен архиереј, многу пати слушам убави работи за него, дека се грижи за градот и во секој миг сака да помогне, да возобнови, да направи и да остави белег тука, заедно со неговиот комбинат, со неговото предпријатие, со тоа што по тоа луѓето и ќе не помнат. Во Светото Евангелие пишува: така да засветлат вашите добри дела, да ги видат вашите добри дела и да го прослават Бога кој што е на небото. Токму сите тие дела, дадени од душа и од срце, направени за слава на Бога и за народот свој, Бог ги прима, ги благословува и ги наградува. Бог не само со земски обележја, туку и со духовен благослов не наградува сите за подвигот, за даренијата, а најповеќе со најскапоценото и највечното, а тоа е Царството Небесно. Во овој миг би сакал да се заблагодарам на сегашниот градоначалник, кој што заедно со своите први соработници, со председателот на Советот, со советниците кои што се пример во цела епархија, можам да речам и во татковината, иако се од различни партии, повеќето се од двете најголеми национални партии, имат единство околу вредностите на градот, околу духовните вредности во градот и се она што е потребно за верата и за мајката црква. Има еден наметнат спор кој што многу одамна се наметна од поранешните власти околу земјиштето овде на храмот, но досега не сакаше да се најде разбирање и немаше слух за тоа. Овој градоначалник, ќе речем пак со председателот на Советот и со советниците, не израдува и ни понудија решение со кое што и ние ќе се ослободиме, црквата ќе си го добие свое право, она што е нејзино, бидејќи во сите години наназад ние не баравме милостиња од општината и од државата, туку баравме она што е на црквата, да си биде на црквата, а црквата е народот Божи, односно на православниот народ кој што живее овде во овој град, древен и православен, како што знаеме и славиме, честуваме и празнуваме, кој што раѓал борци и поборници за татковината и за верата, но исто така и ваков силен маченик, кој што е сведок ни сите времиња и години и ќе сведочи до свршетокот на светот за верата и вистината. Ова денешно наше празнување, ова денешна наша свеченост, ја поздравува нашиот архиепископ, со кој што се слушнавме пред некој време во текот на денот, испраќа благослов и честитки до сите граѓани, до општината, до раководителите, посакува и понатаму да владее мир, благосостојба и љубов и единство. Молитвено ќе се застапува пред Севишниот Бог, пред Сесветата единосушна и животворна Троица, пред патронот на нашата света црква светиот Климент, но исто така и пред покровителот светиот Спасор Радовишки. Посебно го поздравува овој ден, затоа што тој беше тука надлежен митрополит 13 години
и тој прв ја донесе иконата на Светиот Спасо новомаченик Радовишки тука во Радовиш. Благодарение на неговата мудрост, на неговата љубов кон светителот и кон верата, денеска го имаме ликот, денеска можеме да се поклониме и да му се заблагодариме на Бога и на светителот. Исто така, би сакал денеска да се заблагодарам и на браќата псалти кои што дојдоа од Скопје, кои што пеат во дворот на архиепископот, во неговата секојдневна црква, кои што со нивното сладкопение не охрабрија дека нашето пеење источно, византиско, македонско не е заборавено, иако во Кралевина Југославија србите ни наметнаа по нивни напев Мокрањац, но еве сега кога имаме своја црква, свој народ, своја држава, ние можеме повторно да го возобновиме духовното пеење, преку кои светите отци стоплија многу души, но исто така и приведува многумина кон вечноста и кон Царството Небесно. Тие и минатата година беа тука, и ова година, и се надевам дека и ова година, како и минатата, ќе ни ги стоплат срцата, ќе ни ги зајакнат молитвите и ќе не доближат до Бога и до светителот кого што го славиме. Како братот Николајчо, како господинот Ристо Гуштеров, нашите двајца големи ктитори, кои што несебечно помогнаа за да се изградат овие два велелепни храмови, два украси на мајката црква, повикувам и посакувам да се јават и нови луѓе, кои што ќе помогнат и да изградиме уште една црква по патот тука, доаѓајќи нека Радовиш, со што ќе покажеме дека ова парче земја, од време апостолско, од времето на светиот апостол Павле кој дојде во Македонија да проповеда, па до денеска секој пат било и останува православно. Сакаме да поставиме еден храм по патот кој што ќе не благословува за мирен, тивок и спокоен пат, за мирно патување преку нашиот цел живот, но исто така и кој храм ќе не подсетува дека ова место беше и останува православно, а исто така и луѓето кои влегуваат во земјава и излегуваат ќе си спомнат дека овде има православен храм, а штом има православен храм и православни гробишта, тука имало и има и ќе има православно население. Но светиот Спасо Радовишки е голем чудотворец, голем молитвеник и застапник пред Бога. Тој знае да прави чуда и ова чудо ќе го направи и ако даде Господ, наскоро ќе поставиме и темели во близината на Дамјан, посветувајќи му ја црквата на светиот лекар, на светиот чудотворец и безребник на светиот Дамјан. Ви благодарам на сите вас кои што денеска бевте учесници на духовната радост на богослужбата, кои што бевте учесници на литијата заедно со светиот Спасо, кои што денеска заедно со сите нас помина низ градот, повторно осветувајќи го, повторно благословувајќи го и повторно собирајќи не, спотувајќи не, а исто така слушајќи неговата богослужба, охрабрувајќи се од неговите исповеди пред иноверната власт, ни даде сила и подкрепа во овој момент кога страдаме, кога нашата држава е оспорена, кога нашето свето име е извалкано, изгнасено од непријателите наши од страна, кога нашата света црква е непризнаена и оспорувана, иако една од 5 најдревни цркви во светот, древната и славна Охридска архиепископија, од каде што потекна писменоста на сесловенскиот православен народ и од каде што потекна христијанството низ Европа, светителот денеска ни дава храброст како да ја одбраниме и татковината наша и нашата света црква. Овој празник нека се празнува многу векови, нека Господ Бог не чува и пази по молитвите на светиот Спасо Радовишки. А посебно се заблагодарувам на вниманието на градоначалникот, на председателот на Советот на советниците, на председателот на Сдруженијето на Свети Спасо Радовишки, што знаат мудро да ги ценат добрите луѓе, добрите градители, добрите дарители на овој древен православен град. Честит празникот и за многу години!